Добре дојдовте! Денес ќе зборуваме за нешто што го менува образованието од корен, а тоа е влегувањето на вештачката интелигенција директно во училницата. И не станува збор само за технологија. Ова е сосема нов начин на размислување за тоа како учиме и како подучуваме. Ајде веднаш да поставиме една работа на чисто. Тука не зборуваме за замена, туку за надградба, за зајакнување. Целата оваа анализа е токму и за тоа, како вештачката интелигенција станува моќен сојузник на наставниците, а не нивна замена. Значи, еве го нашиот план. Прво, ќе видиме како се менува самата улога на наставникот. Потоа, ќе ги разјасниме клучните термини што мора да се знаат за да се зборува со вештачката интелигенција. Ќе погледнеме некои конкретни алатки, ќе видиме како тоа изгледа на еден практичен пример од час и на крај ќе фрлиме поглед кон иднината. Добро, да почнеме со првиот дел. Овде, во суштина, зборуваме за една темелна промена, за еволуција на професијата наставник во оваа нова ера. Сега, ова е навистина клучно. Со децении, наставникот беше главниот, речиси единствен извор на знаење во училницата. Денес, кога информациите се буквално насекаде околу нас, улогата мора да се трансформира. Наместо само да се пренесуваат факти, наставникот станува еден вид архитект, дизајнер на целокупното искуство на учење. А вештачката интелигенција? Таа помага да се автоматизираат оние рутински задачи, за да може фокусот да биде на она што е најважно – развојот на критичкото размислување и логиката кај учениците. Да преминеме на основите. За да користиме било каква алатка ефикасно, мора да го разбираме нејзиниот јазик. Во овој дел ќе ги демистифицираме неколкуте најважни термини од светот на вештачката интелигенција кои се неопходни. Првиот поим е машинско учење. Најлесно е да се замисли како способност на компјутерот да учи од искуство, слично како нас. Значи, наместо да му даваме прецизни инструкции за секоја можна ситуација, ние му даваме огромна количина на податоци. И тој самиот учи да препознава шаблони и да предвидува што би се случило следно. Потоа, промпт. Ова е едноставно кажано инструкцијата или прашањето што му го даваме на VI моделот. И тука има едно златно правило. Квалитетот на одговорот што го добиваме е директно поврзан со квалитетот на нашиот промпт. Затоа, вештината за пишување добри промптови или така наречен промпт инженеринг станува се поважна. А како моделот го чита тој наш промпт? Па, преку токени. Токените се, всушност, основните градежни блокови на јазикот за вештачката интелигенција. Кога ќе внесеме реченица, моделот прво ја разложува на овие мали делчиња на токени, за да може да ја разбере и потоа да генерира одговор. И сега доаѓаме до нешто многу важно. Еден од најголемите ризици – халуцинациите. Мора да се разбере дека овие модели не знаат факти во човечка смисла. Тие работат на база на статистика, предвидувајќи кој збор има најголема веројатност да дојде следен. Понекогаш, тој процес води до тоа да се измислат информации кои звучат многу убедливо, но се целосно неточни. И еве каде работите стануваат интересни, бидејќи ја гледаме разликата црно на бело. Од една страна, го имаме тој ризик кај стандардните модели кои можат да халуцинираат, од друга страна го имаме решението, така наречената заснована или grounded VI. А што прави таа? Па, едноставно е. Таа се ограничува да работи само со информациите што ние ќе ги дадеме. Со тоа, ризикот од измислици практично го нема. Добро, откако ја поминавме теоријата, време е да видиме како сето ова изгледа во пракса. Во овој дел ќе разгледаме неколку конкретни алатки што наставниците можат да почнат да ги користат буквално уште денес. Да почнеме со специализираните играчи. Ова се алатки кои се дизајнирани за многу специфични задачи во образованието. Ајде да видиме што нуди секоја од нив. Оваа табела е одличен преглед. Фотомат, например, е неверојатен за основно и средно. Има речиси 98% успешност во препознавање ракопис и нуди чекор по чекор решенија. За нешто многу понапредно, тука е Julius AI. Symbol Lab е фантастичен за вежбање задачи. GeoGebra пак ја прави геометријата жива преку интерактивни симулации. И на крај, DeepSeek е како создаден за часовите по информатика, за кодирање и логички проблеми. Но, покрај сите овие специализирани алатки, потребен е и еден општ, доверлив партнер. И тука на сцена стапува NotebookLM. Ова е директниот одговор на оној проблем со халуцинациите за кој зборувавме. Зошто? Затоа што работи само и само со материјалите што наставникот ќе ги внесе, со што се гарантира дека секоја информација е точна и проверена.
А процесот е навистина елегантен во својата едноставност. Значи, наставникот си создава дигитална тетрадка, ги поставува своите учебници, збирки задачи, линкови од проверени веб страници и потоа може да поставува прашања, да бара да му се направат квизови, резимеа, а латката ќе одговори исклучиво врз основа на тие материјали, па дури и ќе цитира од каде точно ја извлекла информацијата. Добро, видовме што е вештачка интелигенција, видовме и кои алатки постојат, ајде сега да го направиме сето ова уште поконкретно и да видиме како би изгледал еден реален час во училница. Да замислиме на сосема стандардна ситуација. Час по математика, 2 година средно. Темата е класика, испитување на текат и цртање график на квадратни функции. Но, наместо класичниот пристап, наставникот го менува текот на часот. Во првиот чекор, учениците работат сами, на својата тетрадка. Потоа, наместо наставникот да проверува, тие ја користат вештачката интелигенција за проверка. И тука доаѓа клучниот момент, третиот чекор – дискусијата. Зошто има разлики? Каде сгрешил ученикот? А каде можеби алатката погрешно сватила нешто? Фокусот веќе не е само на точниот резултат, туку на процесот на размислување. И сето ова не води до едно многу подлабоко концептуално прашање. Што всушност представува тој график што го цртаме? Дали е само некоја линија на хартија или пак е визуелен приказ на бесконечно број решенија на една равенка? Токму тоа го овозможува вештачката интелигенција, го ослободува времето од механички пресметки, за да може да се водат вакви суштински дискусии. Со овој пример, полека доаѓаме до нашата последна, но можеби и најважна точка. Каква е всушност улогата на наставникот во целиот овој нов свет? Мислам дека оваа метафора совршено ја доловува суштината. Вештачката интелигенција не е некое волшебно стапче што само од себе решава се. Не, таа е алатка. Моќна алатка, но сепак само алатка. Како и секоја друга моќна алатка, таа е бескорисна, па дури и опасна, ако со неа не ракува стручен оператор кој знае како, кога и зошто да ја користи. И ова е можеби најважниот заклучок од се. Со тоа што ги автоматизира сите оние работи како подготовка на материјали, оценување, правење задачи, вештачката интелигенција го ослободува најскапоцениот ресурс што еден наставник го има, а тоа е времето. Време кое сега може да се посвети на разговор со учениците, на менторство, на инспирација, на она што е вистинската суштина на оваа професија. И така, ќе завршиме со прашање, а не со одговор. Технологијата е веќе тука, можностите се навистина огромни. Прашањето за секој наставник веќе не е дали вештачката интелигенција ќе го промени образованието, туку како тој или таа ќе ја искористи оваа нова моќ за да создаде подобро, поквалитетно учење за генерациите што доаѓаат.